Советот на Општина Гостивар денес на воредна седница донесе одлука за доделување на парична помош за семејствата погодени од разорниот земјотрес во Албанија. За таа намена од Општинскиот буџет ќе бидат издвоени околу 1,1 милиони денари. Дел од средствата ќе се префрлаат како директна финансиска помош, а со дел ќе се набават потребни материјални добра кои ќе бидат доставени во загрозените подрачја. Гостивар е град кој што е познат по своето големо срце и сакаме тоа да го покажеме и овој пат. Загубите се големи и човечките животи ништо не може да ги надомести. Сепак, предизвикани се и огромни материјални штети и се надеваме дека со нашиот скромен придонес ќе успееме барем малку да помогнеме во рамките на нашите можности. Затоа ве повикувам вас како советници да ја поддржите одлуката за доделување на средства од Општинскиот буџет. Одлуката за издвојување пари за помош на Албанија беше донесена едногласно. Советот прогласи и тридневна жалост од денес до петок. На седницата исто така се усвои и одлука за формирање на кризен штаб, во кој ќе членуваат градоначалникот, директорите на јавните предпријатија, председателот на Советот, секретарот на Обштината, директорот на Здравствениот дом и командирот на полициската станица. Обштина Гостивар денес и утре спроведува и хуманитарна акција во која може да се приклучат сите граѓани и компании. Донациите во вид на нерасипливи прехранбени продукти, средства за хигиена, кебиња, вреки за спиење, лекови и слично, треба да се доставуваат во објектот на противпожарната служба. Тимот пожарникари од Гостивар од вчера е испратен да пружа помош на терен во Драч, а Обштината донираше 300 кебиња.